18-то издание на Интернационалниот филмски фестивал Астерфест ќе се одржи од 4 до 8 август во амфитеатарот во Струмица. Се очекуваат гости од повеќе држави со кусометражни, анимирани и документарни филмови, кои ќе продефилираат на сцената во амфитеатарот, вели Горан Тренчевски, кој е основач и уметнички директор на Астерфест. Подготовките за 18-тото издание на Интернационалниот филмски фестивал Астерфест се веќе при крај. Се очекуваат многу гости од повеќе држави со исклучителни кусометражни, документарни, анимирани филмови, кои што ќе продефилираат на сцената во амфитеатарот во Струмица. Свеченото отворање е планирано за 4 август, в петок, а последната вечер ќе биде на 8 август. Во сите тие пет денови ќе има богата филмска програма, проекции кои што претежно ќе се одвиваат на сцената, нели, во амфитеатарот, а паралелно со вечерните настани ќе има и дневни промоции, филмски портрети и разни активности кои што ќе бидат надоврзување на она што го имаше Астерфест и претходните години. Се надевам дека во полн капацитет, со полна парја и екипата која што го подготвуваше ова издание, а и гостите заедно со авторите ќе имаат што да видат, затоа што имаме низа изненадувања, ексклузивни филмови, имаме три премиери кои што ќе бидат прв пат прикажани овде, може да ги третираме како светски премиери, наши премиери. Имаме филмови од македонски автори и се надевам дека сето тоа ќе допринесе да го направиме ова издание под мотото „Со нови искуства“, уште поуспешно, уште поинтересно и повозбудливо за струмичани и за целокупната филмска јавност. Во овогодишната програмска селекција има 23 исклучителни кратки играни филмови, документарци, анимации кои ќе се натпреваруваат за златната, сребрената и бронзената потковица и за неколкуте други награди. 18-тиот Астерфест се одвива под мотото „Со нови искуства“, а фестивалот е финансиски поддржан од Општина Струмица и од Агенцијата за филм на Република Македонија.